во текот на вчерашниот ден, некаде околу 15 часот и 50 минути, на улицата 29 ноември во близина на Китиното кале во Кичево, од случаен минувач забележано е едно тело како што гори и веднаш од ова лице е пријавено до надлежните институции. На лице место веднаш излегле од територијалната противпожарна единица од Кичево, успеале да го изгаснат запаленото тело, меѓутоа било доцна затоа што лекарот од Општата болница од Кичево веќе на лице место констатирал смрт. За сега, оние официјални информации кои што ги имаме од Министерството за внатрешни работи, односно од Секторот за внатрешни работи од Охрид, не ни даваат конкретни информации за што точно станува збор, дали се работи за самозапалување, односно самоубиство, или пак е во прашање некој друг фактор, човечки или било каков друг фактор за да дојде до запалување. Инаку телото беше дадено на обдукција. Денес беше извршен и погреб на починатото лице. Од оние неофицијални информации кои што јас ги дознав е дека се работи за жена над 60 години, пензионерка, поранешна вработена во јавното претпријатие Комуналец во Кичево. И од она што исто така неофицијално го слушнав од граѓани на општина Кичево е дека најверојатно, значи, се работи за самоубиство, односно за самозапалување. Меѓутоа, нели, секако ќе ги чекаме оние официјални резултати од извршената обдукција и да видиме во која насока ќе оди истрагата која што ќе ја спроведе јавното обвинителство, односно јавниот обвинител кој што веќе ќе го има овој случај. Значи, среде бел ден во 15 часот и 50 минути некаде е забележано телото. Значи, најверојатно станува збор за самозапалување и од оние други информации кои што ги имам се дека неодамна во ова семејство, односно во поблиската фамилија се има случено уште еден несреќен случај каде што има починато млада личност. Дали се работи за ова самоубиство како последица на претходниот несреќен случај, значи, останува да видиме во понатамошната истрага што ќе ја спроведува јавниот обвинител.